Денес вечено го одбележуваме патронатот на училиштето и 63 години од постоењето на земјоделско-шумарското училиште Ѓорче Петров од Кавадарци. Драго ми е што мене ми припадна честа, како директор на ова престижно училиште, да ја отворам свеченоста по овој повод. Со особено задоволство би сакал да ги поздравам сите оние кои на било кој начин дале свој придонес кон успехот и обстанокот на училиштето. Ги поздравувам сите ученици, родители, вработени во училиштето и пензионерите. Нивното постоење е поврзано и неделливо со постоењето на оваа образовна институција. Денес со нас се представници од училиштето Свети Трифон од Александровец, Република Србија, со кој градиме мостови на пријателство и со кој училиште сме збртимени. Го поздравувам директорот Бранко Рајчич и професорите од ово училиште кои ќе присуствуваат на прославата на нашиот ден на училиштето. Ги поздравувам и представниците од училиштето Земјоделско-шумарско училиште Јосиф Панчич од Сурдулица, Република Србија, наш соработник во образовниот процес, директорот Владица Гаврилов и професорите. Се надеваме на една успешна и плодна соработка со нив. Нашето најголемо богатство се децата. Постојано вложуваме во нивното знаење и напредок, бидејќи ним ќе им остане светот, на оние кои учат и знаат. Не можеме да се надеваме дека ќе жнееме златно класие ако не изораме бразда и не засееме семе. Од трудот што сме го вложиле и потта која сме ја пролеале, зависи дали полето ќе роди трње или цвеќе. Во смисла на унапредување на наставниот процес, училиштето постојано се гради и развива. Со реновирање и обновување на постојните и со вградување на нови градежни, технички и кадровски потенцијали се максимизира удобноста, безбедноста и успешноста на наставно-научната дејност. Надворешниот изглед се подобри со уредување на школскиот двор со поубав и софистициран изглед, во согласно со дејноста на една од струките. Учениците и професорите беа ангажирани на уредување на училишниот двор. Хортикултурно е среден влезот на училиштето, а во школската работилница направени се клупи кои исто така се поставени во дворот на училиштето. Внатрешноста на училиштето се разубави со целосно реновирање на тоалетите за учениците, а во тек се подготовки за комплетна промена на останатите тоалети. Наша гордост е секако и новата паралелка од здравствената струка, фармацевски техничар лаборант, која се школува во нашето училиште. За нив се обезбедени сите кадровски и технички услови за да можат непречено и во пријатна атмосфера да ги поминат своите школски денови. Тука е и паралелката од спортска академија, кошарка, која оваа година успешно го завршува своето средно образование. Се надеваме дека и оваа година ќе бидеме добри домаќини на нова генерација спортисти. Овој расследник на стручни кадри од областа на шумарството и земјоделството оствари интензивни соработки со компании од овие дејности, со цел подобра едукација на учениците. Најдобрите ученици од Ѓорче Петров, Кавадарци, кои ќе се истакнуваат во целокупниот наставен процес, а кои имаат посебен афинитет кон шумарството, винарството и екологијата, ќе добиваат стипендија од неколку стопански организации. Со нив е склучен договор за меѓусебна соработка и стипендирање на истакнати ученици, кои ќе изведуваат практична настава во предпријатието, а воедно ќе имаат можност и за вработување во истите по завршувањето на образованието. Подпишавме меморандуми за соработка со ЈП Македонски шуми, со АД Гоце Делчев и Винарска визба Тиквеш. Тоа значи заеднички проекти од истражувачки, развојни и научен карактер и е од големо значење за професионална надградба на учениците од шумарската и земјоделската струка. Во текот на своето постоење, учениците и наставниците од Земјоделско-шумарското училиште учествувале во безбројни проекти, надпревари, обуки, конкурси и разни други активности, кои имале единствена цел и намена спонтано, континуирано и квалитетно вградување на позитивни вредности во личноста на ученикот. Многу дипломи, пехари, благодарници, награди и плакети се во собственост на ова престижно училиште. Сепак, најголема вредност што имаме овде е духот на претходните генерации наставници и ученици кои живее во просториите на нашето училиште. Тоа наследство ни дава сила и не обврзува да продолжиме со успешна соработка во областа на образованието и културата, а најмногу во ведриот дух и визионерство на идните ученици кои ќе се школуваат во оваа институција. На сите присутни им го честитам празникот на училиштето
а на Земјоделско-шумарското училиште Ѓорче Петров му посакувам успешна иднина и долго обстојување во својата благородна дејност.